Ванчо Михајлов имал големи врски и тесна соработка со воено-офицерските кругови во Бугарија. Доста луѓе од таа професија го познавале Ванчо Михајлов. И секако до него можеби можеле да стигнат одредени информации дали нешто му се подготвува на Тодор Александров. Меѓутоа, во времето кога е подготвувано убиството на Тодор Александров, Ванчо Михајлов бил негов личен секретар во Централниот комитет на ВМРО и ја средувал архивата, писмата на Тодор Александров и на самата организација. Таму е местото каде што можеби можел да добие одредена информација, но од друга страна, слабата позиција во тоа време, секретар на Централниот комитет, односно на Тодор Александров, му ги стеснувало можностите да добие евентуални информации. Единствено, можеби преку воено-офицерските кругови во Бугарија можел да дознае нешто. Затоа цело време можеби се интересирал и за архивата што Протогеров ја земал од телото на Тодор Александров и никогаш не му ја дал на увид на Ванчо Михајлов. Но не постојат некои посилни докази кои што би укажале на тоа дека Ванчо Михајлов планирал или учествувал во некоја директна завера против Тодор Александров.